Добро вечер на сите. Дозволете ми во мое име и во име на многумина кои што беа дел од изборната кампања за овие предвремени избори, најпрвим да се заблагодарам на граѓаните на Република Македонија кои што во огромен број ни дадоа поддршка и доверба за да во следните 4 години ги браниме нивните интереси. Би сакала да кажам на самиот почеток дека и покрај атмосферата која што владееше во Македонија и пред и за време на изборите, и покрај заканите, уцените, притисоците и стравот кој власта го злоупотребуваше, јас сепак вечерва ќе честитам на нашиот политички конкурент, на ВМРО-ДПМНЕ и на Груевски, да не ги одиграш резултат. Меѓутоа, ве уверувам дека победата која што ја издејствува е Пирова победа, бидејќи огромен број на македонски граѓани вечерва покажаа дека и покрај се се одлучуваат и бараат промени. Вистинската битка ќе продолжиме да ја биеме и во собранието, сега како многу силна, понатаму како конструктивна опозиција, ама опозиција која ќе се брани, ќе ги брани вистинските интереси на Македонија, но и како опозиција која ќе продолжи со овој контакт со секој човек, со секој граѓанин на Македонија, како што го правевме во овие избори. Почитувани сограѓани, почитувани колеги, би сакала да ви соопштам дека овие резултати, овој голем број на македонски граѓани ни даваат мандат во собранието на Република Македонија да покажеме дека власта веќе нема да може да владее како досега. Власта веќе нема да може да биде единствен господар во собранието на Република Македонија и да ги диктира условите на сите нас како граѓани во државата. Ќе се трудиме во собранието да бидеме фактор кој ќе ги брани интересите на секој човек во оваа држава и кој што ќе бара и како опозиција шанса за подобра иднина на нашата држава и на нашите граѓани. На крајот, дозволите ми да се заблагодарам на сите вас кои што сте денеска во оваа сала, меѓутоа и на оние илјадници луѓе кои што денонокно работеа за кампањата. Работеа и покрај притисоците со кои што се соочува. И покрај непристојните промени кои ги добива и кои што покажа дека во оваа држава има многу луѓе кои држат и до својот образ, и до својот глас, и до своето верување. Би сакала да се заблагодарам на вашата посветеност и на вашата пожртвуваност, кој што се вистинската причина зошто толка голем број на луѓе овој пат одлучи да ни се придружи. Резултатот кој што го имавме, овие дополнителни многу стотина и 70.000 гласови покажуваат дека климата во Македонија е прекршена. Покажуваат дека народот во Македонија е охрабрен и оснажен и дека тој веќе ќе биде фактор на кој мора да смета секој во оваа држава. Служејќи на нашата партија, служејќи на нашата програма, вие служевте сите на нашата заедничка држава. И јас се надевам дека во следните месеци и години ќе бидете горди на она што го сторивте за Македонија, колку што денеска јас сум горда на она што го сработивте во кампањата. Искрено ви благодарам и навистина се радувам што во оваа битка излегуваме силни.